34 лица засега се во домашна изолација, а возачот кој со автобус го превеза заболениот брачен пар од Дебар, денеска повторно донел нова тура патници од Италија. Тој се тестира дали има коронавирус, а 50те патници се задржани на граничниот премин Табановце во посебни простори. Возачот ќе биде прегледан, ќе биде тестиран и што и како ќе се направи понатаму во однос на препораките на ОВА нова тура патници ги зависи од резултатот на анализата на тестот на возачот. Двајцата супружници од Дебар кои се позитивни на коронавирусот се наоѓаат на ефективната клиника во Скопје. Во добра здравствена состојба се, со лесна форма на болеста, но поради возраста се уште се во ризичната група. Уште 9 лица со кои имале контакт со нив се наоѓаат во домашна изолација. Филип ќе им поража на сите грагени кои ќе бидат анкетирани да кажуваат вистините податоци, дали биле во контакт со заболени, дали тие имаат симптоми. Ги подсети редовно да ја одржуваат личната хигиена. Повтори, оние кои имаат сомнеж дека се заболени, да не се јавуваат на матичен лекар, туку да ги контактираат епидемиолозите. Тоа е нешто на што апелираме практично од почетокот на епидемијата. Ке добијат здравствена услуга, преглед и земање на приз во домашни услови. Тоа е целта на сите на сите мерки. Во интензивна комуникација сме повторно и во текот на вчерашниот ден и утрово со представници на Светската здравствена организација во овој момент нема други препораки. Остануваат во сила препораките за одложување на јавните собери до 13. март. Се уште останува дилема дали ке сигра пред публика фудбалскиот надпревар Македонија-Косово, закажан за крајот на месецот. Министерот Чулев не гледа причина овој надпревар да се игра без публика. Според него, безбедноста е на највисоко ниво, А редовно има контакт и со навивачките групи.